Добро вечер, на Кавга Сиван, Петкаст и Канал 5, вечерашен мој гостин Ивица Боцевски. Ивица, добро вечер. Добро вечер. Ти благодарам што собрах храброст да твоеш кај мене на Кавга, иако знаат сите дека тоа не е Кавга, него е дебата. Не сум бегал никогаш од Кавги, знаеш. Не, не си ти. Ти си човек кој што морам да признам дека стварно се појавуваш секогаш кога можеш физички да бидеш. И феска е дури вака во Кавга, кога ќе изедеш ќотек, да честиташ, да кажеш да, во право си. Не, не барам на крај да ми честиташ, да. Немој да се грижиш. Нема, иде тоа, нели? Па да, немаш потреба ми честиташ на крај, но еве да почнеме. Види, иницијална каписла или тригер, зошто те повикав тебе, е она емисија што беше кај нас, пази. А, повели? А, кога беше ти во дебата заедно со Педжа, ако не се лажам, колешката Бети Галевска е во нашата емисија, ти го постои првото прашање кое што така убаво го за мене изманипулира како одговор, што ми предизвика тригер, викам, чекај, јас и Ивица малце да си поправим улавет, да видам сега, јас него да го потрошам, како тоа ние македонците на заклетвата на Гаши, која одеше по редослед кој што не е пропишан ниту во Законот за употреба на јазици, ниту во Уставот на Македонија, реакцијата на македонската јавност, односно еве да кажеме вака на неалбанската јавност во Македонија, мислам дека кој тоа политички и општествено коректно. Добро. Беше сериозно бурна, а ти сето тоа го сведе на еден интересен збор, зошто сме ние толку суперсензитивни? Да, е сега тебе да те прашам, дали кога нацијата, не народот, нацијата бара да се почитуваат законите, барат да се почитува словото на закон, а не да се почитува личниот моментум, што сакаат луѓе во денес, како го кажат, или личниот став, па некој и личното чувство, е поважно отколку овие закони. Чуму за тебе, јас сум супер сензитивен. Да беше Полјак и да одеше на полски и на македонски, некој ке се бунеше? Не, сега ќе ти објаснам зошто. Зошто е тогаш проблем јазикот кој што го слушам во мојата земја од која сум роден? Не, пак манипулираш. Ја изманипулира и Бетиса и мене сакаш да ми изманипулира. Значи, никој не прави проблем зошто тој изборувал на македонски. Затоа што тоа е пропишано... Извини, на албански. Никој тоа не го прави проблем. Значи, редоследот е проблем? Редоследот е проблем, тоа што еве сеќи ти го прочитам. Е, во ред. Значи, во ред. Треба да ти читам или не треба да ти читам? За редоследот може да дискутираме и мислам дека тоа беше невешто направено, не треба. Ама гледај сега, има еден момент што никој не го спомна. Кој? Дамата која што е највозрасна, пратеничката. Да. Е од Влен. Значи, таа го читаше текстот прво на албански, па на македонски. Па на македонски. Тоа никој не го гледа. И тоа кажува нешто друго, дека начинот не е тоа во точно дека тоа така случајно дошло и Гаши случајно го прочитал. Значи некој смислил дека читањето, не бекам дека тоа имало некаква предумисла за некаква, не знам каква теорија на заговор, но некој смислил дека најубаво ќе биде Гаши како човек што е опозицијски албанец, нели, во Македонија, да почне мандатот со читање прво на албански, иако е тоа спротивно и на Законот за употреба на јазици и на Уставот. Добро. Така да, никој не спори зошто тој читал на албански. И нема врска тоа со Полјаци, нема врска ни со Хрвати. Значи, добро, следоред од тебе ти е проблем. Онака, не мене, тоа има проблем на луѓето, затоа што се коси со законите. Ама знаеш од каде е проблемот? Проблемот е ради дивењето на Дуи овие 7 години. Тоа за си жив и здрав. Тоа е точно така. Значи, тоа не е напресензитивни. Ама гледаш, пази. Не напресензитивни, него ни ги дигна очекувањата дека со протестните гласови кои што ВМРО ги доби многу овие избори, е токму казната на Дуи, односно на СДСМ кој што дозволи политичка бахатост на Дуи, значи СДСМ, кај нас македонци викаме вие сте виновни. Ама добро, се ја доби казната. Така се ја доби казната и сега викаме ај сега вие да ве видиме што ќе бидете на власт. И кој што го правите парламентарното мнозинство, кој што очигледно го направиле, да видиме дали ќе бидете повеќе легалисти од овие кои што не беа воопшто легалисти. Да, така е. Така да, ова е аргумент кој што не можеш да ми... За редоследот, тука дискусијата е исправна. Ама не го гледај ти како редоследот, тоа е законски редослед. Ред. И нема врска дали е Полјак и дали е Хрват. Ама се согласувам. А да те прашаме на работа тебе. Во Германија си слушнал ли ти некој пратинг во Германија да збори на друг јазик освен на германски? Не.
A zašto, a što misliš zašto ne... Drugo je, drugo. Aman, znači, ne možeš da spri... Znači, vidi. Ne, znaš li zašto je drugo? Zdadeno, ne, znaš li zašto je drugo? Zašto? Ajde. Zato što za Kunitevo Germanija... Dobro, se spredujete. Ne, vela deka oficijalan jazik. Dobro. Vo, sobran je to vonimni od Bundestag i germanski. Tako. I niko nema namera, ni tu jedan pratenik, a ne osobeno čovjek što je stane predsjedatel na Bundestagot, da go krši pa da počne na turski, naš... Dobro, ama istorijski imalo se, ako gledamo 19. vek Poljacite i te drugite, čekaj se. Sve obiduvali se. Ama sad, vikaš, aj za medija, da li nekoga še? Medija, aj za medija, vi ste se zboruvame sa sve dobro. Ne, medija, vi ste se zboruvame sa vremeni i parlamenti. Znači, jazična matematika sekade kada što je malce... Ne, Germanija posle Turata svetska vojna... Ne, za počitovanje na ustav. Imaš da. Jedna Karakamiševa koja što je jasno, dobro, jasno. Ja znam, ja počitujem profesorka pustavno pravo, veli ova se pre, e prekrešuvanje na ustavot, ovo isto vreme i prekrešuvanje zakona za upotrebne jazice. I sega treba da nevažečka je zakletva da po tebe? Ne, ne je nevažečka. No da li ova je utro, kako što ne sakame, da go gledame, što će prerasne podosan vo den? Не, види, не, ние го ставаме во тој контекст сега, знаеш, онака, дали е утро, која што ќе прерасне во ден. Значи, очигледно, сензибилизацијата околу јазикот е тема која што во албанската заедница... Не, пак, значи, повторно манипулираш. Значи, ајде, ја не ти зборувам сензибилитетот, не го зборувам за јазикот, зборувам за легитимноста на законите, почитување на законите. Законите мора да се почитува, значи, факт е да. Пак, уште во право си, во право си, законите мора да се почитува. Джаджикули, така се викаше дамата, така да, се викаше така Мерита. Да. Значи, господјата излезе со подготен добро. Текст, напиша на албански, што не е така, поради тоа што еве да ти го прочитам тебе, но и за гледачите. Ајде, ајде. Дим биде ајде. Јасно што вика ајде. Уставот. Вика, член 7, на цела територија во Република Тит, Македонија и во низините меѓународни односи, службен јазик е македонски јазик и негово крилично писмо. Крилично добро. Писмо. Но друг јазик, значи, не били исто така службен јазик. Друг јазик што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните е службен јазик и неговото писмо како што е определено со овој член. Ако сакал законодавачот и сите оние кои што го пишувале уставот и законот за употреба на јазици да направат еквивалентност на јазиците и тогаш јас немаше, а да кажам во ово, на ваков начин, треба да напишат на цела територија на Македонија во нејзини меѓународни службени јазици се македонскиот и јазикот што го зборуваат најмалку. Добро. И јасно ти тебе дека ова е спротивно на устав. Добро. И се замисли, првиот човек на парламентот, прв пат, ја го отвора уста како прв човек на парламентот, ја дава заклетва и го креши уставот. Тоа е оно што е спорно, не само за мене, тоа е оно што е спорно, што ти велиш сензибилност, не е сензибилност. Значи, луѓето реагираат да, зашто очекувањата беа големи, дека тоа нема барем веднаш на почеток да не се случува. Добро, ма. Пак се, се и тебе ти е јасно. Се, мајчин јазик ли му е најгаш албанскиот? Му е. И па, шо е проблемот се? Заклетва, има ли таков еден дел интимен, личен? Нема. Е како не? Нема. Е како нема се? Нема. Види сега, е, значи, човекот е службено лице, не е интимно. Интимно може дома со сопругата да има интимно. Нема, кој не може... Кој, нек, че, нема така, кој, ама не може така, кој, ама кој, како може да има кој, интимни моменти? Кој е интимниот момент? Кој интимен момент? Кај заклетвата на американските председатели, кој е интимниот момент? Ама што ги споредуваш американски? Па се споредуваме што е свечена заклета, така? Добро, дали има да, некој? Секој од нив носи Библија најчесто, затоа што да се христијани биле сите, зборувам во својата деноминација, така? И кога се колне на Библијата од неговата деноминација. Тоа е интимен момент, е интимен момент. Е службен момент затоа што се колне ко првпат нели ко пред... Да. Почитување на работа. Закон добро. Не може и не сме да се толкува како наши интимни моменти, интимни чувства. Почитување на закон е, е следство на општествени придобивки кои што една заедница се договорува така да биде. Дали го прочити на македонски? Го прочити, додека не е тоа спорно. Спорно е легалниот момент. Добро, во ред, редоследот е спорен. Така, така е. Добро. Тука има простор за критика и во право си. Значи тука... Е, сега, гледај сега, тука има простор сега критика, отвораме нов момент. Ајде. Каде се тука партиите кои што се во собранијата подосно да реагираат? Како владеачката ВМРО која што е во коалиција? Па не е владеачка. Добро сега, кој победи на избори? Бе? Ама не е владеачка. Ама види, тоа е посебно прашање да. Зошто па ВМРО се уште се однесува како опозицијска партија. Е па како да се однесува? Кој е на власт? Види, ние сме сега во моментот заврши мандатот на техничките министри во власта, си ги вратија на заменичките, што е малце за мене неублозано, тоа е друго прашање, добро, дали тоа во ред, така, така не е тема. Така не е тема. Добро. А,
prašanje to je zašto nema fme reakcija, neko da izgleda da kaže i od sada sam velom, pa ti je pa molča, pa cela sednica irelevantno je, podo sam se pojavi ako ne se lažem, bisera sa Konstantinova Stočarska sa komentar, vidi. Ne sa komentar, nego inspekcija, nešto što beše tamo. A, prestavka nekakva, dobro, da, pošto ne li zupotreba, predpostavljam ki odina varijantata za, za kršenje na zakon o zupotreba na jazice, tamo inspektorat dobro, ima. A, zašto mulčime na ovakvi nepravilnosti vo... Zato što, znaš kako, kakav primjer davat političarite prema običnijom narodu, običnijom čovjeku koji što nivge glasa? Pak ti kažem, ja mislim deka reakcija... I kad je tuka senzibilnost vo prašanje? Znači, povtorno sa kama te prašam. Pak, znači, divenje to na duji pridonese kontua, sega da duvame u jogurt. Дивењето на дуи резултираше со пораст на СДСМ и невлегување на да, дуи во влада. И сега дуваме во јогурт. Сега, извини, ама за разлика од дуи, кој што стварно забега и кој што земале пушка во рака сите тие работи, овие со хартија, со глас, со пенкало се бореле на избори. Е, сега... Чека, чека, дуи земале пушка? Е, па, од учека е дуи, од каде е? Ама сега пати ме вракаш 23 години назад. Е, па добро де. Абе, дај зборуваме за седницава. Е, па за сега зборуваме, за седницава, да. Са, дай... се, па тоа ти кажам, значи за седницава, значи, еве, значи, точно, е, лош избор, лош и незаконски, еве, избор и за председавачката, и за Гаши, може ли тоа да го направат попристојно, може ли да го направат поаслно, не го направиле сега, тоа е тоа, што да правиле сега. Мислам, разбирам ја, сега, пораката е, еј, шо ако утре продолжи така? Така, така? Како почна? Е, па ке ги следиме, шо, ајде. Е, добро, ке ги следиме. Ке ги следиме, ке реагираме. Значи, ако пак ги имаја ние лудилата со балансерот, она, бараме гинеколог у Берово, турчин, мислам, некои такви глупости, ке реагираме за тоа. Види се, ако или... зборуваме кај балансерот, ако зборуваме за јазикот, да не забораваме дека приказката со употребата на албанскиот јазик почна во 2008 година кога беше Груевски на власт. Така е, добро. И се до тоа беше само прогресија која што одеше понатаму и понатаму. А, сега, тоа со албанскиот јазик има подлога историја, ама добро. Не, сега... не, зборувам да бидеме исто... Кога е тоа законето со посебен закон, сакаш да кажеш? Добро. Апсолутно. Да бидеме да. Фактографски коректни. Така, 2008. А, се согласам со тебе дека е тоа небулоза во Берово да бараш, кој што е за мене исто така не имав и на канал. Пет, да. И тоа беше провокација од дуи, да се разбереме. Ма тоа е провокација, види. Знаеш како, тоа е провокација која што, за жал, немаше никој слух во македонскиот дел на владата да свати дека мора да реагира. И токму поради тие нереакции, и токму поради тој политички аутизам, се извинам што го користам овој збор, на владата, не само на претходната влада, не само по прашањето на действувањето на ДУИ како партнер во владата, туку и по многу отворени прашања, како што беше и Грција, како што беше особено Бугарија и предлогот, договорот за преговарачката рамка, донесе до оваа ситуација. И ние сме тука енде, ставаме црта. СДСМ е во опозиција, де факто и де јурел. Дуј е во опозиција. Дуј е во опозиција, не се помирува, и за тоа може да зборуваме, ке видиме. Тоа е можна интересен феномен, баш би сакал да видиме што може тоа да креира понатаму. А, но имаме сега ВМРО, кое што, да помене кое што е на власт, освојува... Чекай, не се на власт, ај, почекай се. Значи, ВМРО, да помене освојува власта, победува на изборите. Толку, победува на изборите. Ке видиме се власт. Веќе прави коалиции да. Со Влен и со Знам. Добро. Веќе се објавија и дел од министерства, да, кои што не се официјални, но тоа се нели да. Новинарски рекли казали, каде што гледаме дека има 20 министерства со ресор и уште 3 министерства без ресор, нешто што според пак најавите и аспирациите на ВМРО-ДПМНЕ изминатите неколку години беше дека треба се намали бројот на министерството, сега гледаме дека бројот на министерството дури се зголемил, дури го има и она фантастично за мене најсмешно министерство, Алан Фордовско за губење време, истражување на рудели, за транспарентност и за добро владење, каде што не знаеш што е добро владење и видовме како заврши Славица Грковска предходно. Нали, со... Роберт Поповски беше невитарист. Тој беше за транспарентност. Е, тоа беше ова премина и сега, ако е точна информацијата која што добив, ке се спојат во едно. И добро владење и транспарентност. Значи, ке имаме и Славица добро, и Роберт. Добро, нема таму структура, тоа е без министер, без портфелј, тоа има само канцеларија. Но, чуму треба ние да го плакеме некој министер и чуму ние ни треба такво кога видовме дека ефектот е рамен на нула. Нити има политичка волја, нити има политичка моќ
тоа лице што ќе биде таму, да поднесе представки, ако се секаш представките, тоа беа повикување за однесувањето на груби во неговата канцеларија. Не, тоа го, да, тогаш се смејавме, го викавме за добро воспитување, ти текнува, затоа што представките беа за... Смешни беа са представките, ај се, да се разбереме. Така што, добро, види. О, во однос на тоа, управата можеш да реорганизираш, знаеш, мала држава, голема држава, тоа е тоа. Буџет горе доле, тоа е пари. Не буџет, него мала држава, голема држава, се знае што треба да регулира државата, така. И кои се тие сегменти кои што постојат? Но не ли зборувавме дека мала држава треба ефикасна, кратка. Можеш да ги споиш во едно министерство, да ги раздвоиш у пет министерства, значи, ама тоа е тоа, државата така се управува. Е сега, помала влада подразбира поефикасна влада. Поефикасна влада. Барем комуникација, барем комуникација. Точно, во делот на одлучувањето. И комуникацијата. Во делот на зашо, се што е кога експлодира работава, малце е потешко, затоа во Европа нели зборат сега секоја земја има комесар, нели 27 души. Кога биле 9 или 12, било полесно, така? Сега се 27, малку е, нели? Меѓутоа, како да кажам, ја дури имам проблем што е кај нас, знаеш, волку ригидно тоа. Знаеш, двотретинско мнозинство, па за органи не управа едно друго. Мислам дека тоа треба да е флексибилно. Владата има некоја замисла, коалициска. Добро. Збрушо вас сегашна? Не, генерално. Аха. Секој која доаѓа на власт. Дај му шанса. Он нека се реорганизира управата. Сега, види. Абсолютно. Не може да укинува цели министерства едно друго. Ама нека се организира, да речеме. Сакаме енергетика, имаме енергетика. Сакаме да ги споиме под еден кров, нека ги споиме. Сакаме дигитална трансформација, да. Еве дигитална трансформација. Дури, не знам дали знаеш, има земји каде што има еден као супер министр, еве Британија. Така Британија. А потоа под него исто политичари водат, знаеш, сегменти во министерството. И тоа е во ред. Значи политичката контрола малце, е понагласена. Знаеш, во Америка, малце смешно се да правиме компарација во Америка, само ти кажам, во Америка, парламентарната историја на Велика Британија со ова нашата. Во Америка има една, го викаат Plum Book, баш како слива, нели? Али во таа книга се напишани сите луѓе што ги именува председателот. Добро. Политички именувани лица, така? Така е. 10.000 души и поише се. Пази која е тоа, добро, душо е по-голема земја, нели така натаму. Ти збориш за 350 милиони луѓе, не е милион и 800. Сакам да ти кажам, политичката волја која треба да дојде до израз, значи, треба да има возможност, треба да има возможност некоја флексибилност. Не знам зошто го направија толку ригидно на времето тоа со органите на управа. Тоа е, органите на управа се горе долу тие. Систематизација си постати така натаму. Министерството, пак ќе кажам, можеме да ги спојуваме, да ги делиме. Има некоја идеја, има некоја концепција идниот мандатар, Христијан Мицкоски веќе известно. Мислам дека не треба да се мачи тој и било кој после него. Со ова се, ајде сега, ќе збираме две третини, па овие даваат, овие не даваат. Дај му шанса, нека ја организира управата на начин на кој што мисли, ако после мисли поинако, нека организира поинако. Меѓутоа, не гледам тука некој после, значи не само тие касандрите кои што кај нас понекогаш, пази, луѓе се представуваат како експерти. Добро. И сега со извинување вака лупетаат еве на пример. Еднашка тука, не, нема да кажам кој што е професор на. Малце само нема добро, да. Да. Професор на УКИМ, не е битно. И се дава примери, гледаш дека манипулира човеков. Па види, не дека ти не манипулираш кај Бети Галевска визави гаши се. Не, не, дека, не, не, не. Ко рече дека ние сме супер сензитивни, а тоа било се окей. Ама сме. И сега слушай се. И не сме вика, легалисти. Дава пример од Аргентина. И вика, федералната влада, таму е малечка, вика, има само, не знам, 90.000 души, а гледа нас, нели, колку многу се. И сега гледаш дека манипулира, затоа што, пази, таму имаш провинции. Федерација Аргентина. Огромна земја и територијално. Тоа, они имаат проблем што имаат огромен јавен сектор, споредено со нашиот е експлодирачки главен сектор. И се пази, во Европа имаш примери. Генерално во Европа, јавниот сектор е поголем секаде. Шо е проблемот? Значи, не е проблемот голем, мал јавен сектор. Уствари, проблем е кој е преголем. За ефикасност. Е, тоа е проблемот, така? Тоа, дали, тоа ти, е... дали јас како граѓанин ја добијам услугата? Тоа е проблемот. А што мислиш, какви се, каков е фидбекот на граѓаните од задоволството од услугата и на јавниот сектор? Никаква, еве. Никаква. И тоа е меѓу другото, и тоа е друга причина за поразот на овие што беа на власт. Еве, ама... она со пасошите голготата, шо беше? Немам зборови. Да, и не само тоа. Еве, например, гледам пак и катастар е веќе. Повторно е хаос. Не знам зошто. Мислам, тоа бар го правивме како држава, така ли?
Јо правевме многу работа да. Некој повторно. Сега попушта. Повторно не фаќаат старите болки. Ама не е во ред. Ајнашка прележа. Не е во ред, не е во ред. Значи спротивно е на медицинските закони. И пази, а видам таква работа. Значи таму кажу граѓанинот доаѓа во контакт со државата. А видиш дека услугава се одложува, се преминува рокот што е даден законски така. Натаму да се разбереме, може да се само две причини. Или е јавашлак и неработа, или е корупција. Или двете горе наведено. Може да е едното и другото. Може да е комбинација. Океј, да. Ајде да се вратиме ајде. На реал политиката во моментот и она сега што на чека. Баш би сакал да го искоментирам со тебе, да го чујам твојот став околу Давкова, незиното давање на заклетвата и реакциите на јавноста по незината посета на Рим и положувањето на Венецот на гробот на Свети. Знаеш, она лента која што предизвика бура реакцији кај нас во Македонија. Твитери, така на и оној вординг што беше користен нашата земја неколку пати, иако не беше тоа пренагласено, морам да признаам, иако тоа се хиперболизираше, така малте на секој збор бил нашата земја или мојата земја. Како ти го коментираш? Станува збор за една, за една предпазливост на Давкова и на ВМРО ДПМН поради концесиите што ги дадоа за време на кампањата и изминативе години дека ние нема да го користиме по секоја цена новото уставно име и секаде каде што ќе можеме, ќе внимаваме да не го користиме. Мислиш ли дека е тоа или дека е некаква најава за промена на курсот во однос на преспојанскиот договор? Па не, ја мислам дека тие се остануваат доследни на тоа што кажа, што кажуваат сите овие години. Дека, значи што кажуваат? Дека преспанскиот договор е реалност, тоа така го кажува Спати Мицковски. Меѓутоа друга страна. И дека кажал дека дома никој не може да ме натера. Точно, да. Да кажам, испротивно е на самиот преспански договор што се согласувам јас. Да. Тоа е особено пишано во точката 1 ставот 9, каде што е посветен тој став за домицилното интерното употреба и се нотира дека името пишано во точка во член 1 став 3, тоа е Северна Македонија, во Македонија, че интерно се користи во три случаи, тоа се документи, тоа се материјали и тоа е кореспонденција. Кореспонденција значи подразбира пишана комуникација. Точно, точно. Не пишува вокално или вербално, затоа што тоа пак е предизвика нови проблеми поради универзалната декларација на Обединетите нации за икс други работи, не е битно. Меѓутоа мислам дека ти избра да останат доследни до тие две точки. Едната точка е убаво кажати дека тоа е за жал во моментов една реалност. Не, не го кажав тоа, го кажа да. Мицковски во Бродбол. Ја само за жал, еве да. А второто е дека сепак ќе го проблематизираат, ќе го проблематизираат, еве, преку сеја. Не можам поинаку да го кажам, тоа е веќе преку културата. Културата е, зборуваме и така на така. Значи, инсистира да останат доследни до својот став и не само тоа, пази се, мандат добија на, меѓу другото, представувајќи јавноста која се противи на таа, на таа пренагласена употреба, например, Заев на глава ни се качи со таа работа. Не, види, јавно, гласовите голем дел дојде, протестни гласови дојде поради, во наводници, насилното притискање за вметнување на бугарите. Грција, види, мислам дека минатата влада некако го преживаа моментот со преспанскиот договор, да не заборавиме. Па не знам, види, сега, беше смртна ранета. Види, сега. Беше ранета, но ги доби изборите 2020 година. Ама, види, во 2020... коалиција со еден, условно речено, изборен инжигеринг, еве да кажеме. Да, и во кои услови, корона, сега, се со, види, се согласувам, но пак е констатираме добро. Дека ги доби изборите 2020 година. Но мислам дека тука само граѓаните ја одложија да испорачат фактурата, добро. И кога се сопраа неколку фактури, рекоа, е па е сега време да ми ги платите фактурите. Ја па мислам поразлично, ќе ти кажам што мислам. Мислам дека постојат моменти во историјата, нели, кога има шок. Добро. И кога е шокот, нацијата се обединува околу знамето и тој што го носи знамето во тој момент има некој тип на предност во однос на останатите. Например, шок беше 2008 ветото во Букурешт. Ја не тврдам дека на тие избори и да немаше вето во Букурешт. Иако таму точно никој веќе не може да гарантира нема, што пазир. Точно се случувало таму. Да, меѓутоа 2008. Добро. На изборите, дури да немаше вето. Еве да влезеше Македонија во НАТО.
Pak je pobjeda še, mrd da pa ma ne. No može bi nešto tolkava brojka. E, so ne tolkava brojka. Šoko te to je ko še među drugo togo senzibiliziraš biračko da telo. Korona ma isto beše šok. Strašan šok. I sad vidi, u jedan moment cijel svet beše vo pršalnici. Sad. Ne znam je smrtonosna li je, koliko je šolije. Ke preživeme. Ili pak se objedini nacije oko znamen. To znamen to go držeše se ja, Venko Filipče. Fakt je to. Vidi, ne znam da li znaš, u jedan moment, na početku, na koronata, Venko Filipče imaše rating, znam. Ako ne se laža, preko 60%. Ama nije više samo on. Naprimjer, svi koji... Ne, Venko Filipče. Nema, dozvoli, vo cijel svet. Vo cijel svet. Prvi te luge koji što bi rada. Da, yes. Da. E ali, ama pa interesno zakonomerno se javi. Pa niko od njih politički ne preživio. Da. Iščezna site. Iščezna, bukvalno. Znači, bukvalno site što bi javio taj moment, zato što posle se pokaže deka... Prvo vidi, mora da go zemljamo u prilu da to ne se političari po default. Da, tako je. Znači to se luje koji što mora posila na neštata da prirastan svoj političari. I, zato vidi 2020. No su medicinski da, background, 2020, mislim, medicinski mindset. To, točno, zato 2020. Nije go zemljam kako... Neki reper, a? Kako neki reper. Mislim da je 2021. Je interesno da se vidi ti izbori, branot, isti od bran, što go vidov me 2021. Samo godina, godina razlika, tako je. Da, jedna godina razlika. Tako je, upravo si to. Vidi, branot među prviot i vtoriot krug narasna. Tako je. Isto beše i sega. Tako je. Ne znam da li go zabeležim. Apsolutno. To je što se sluči. Apsolutno. Tako što, pazi, da li Makedonci da go apsorbira ovo sa prespanske dogovor? Ne go apsorbira se. Na ulici, koji ti vika se? Ne, me razbiraš. Tako ma ti kažem deka u momentu, može biti točno, deka nisi slučuvaš na site nas šok terapija, jer moment kada što site bevme šokirano to što ne se slučuva, може би тоа беше една од причината или она ја што го велам фактурата ја ставивме во фиока па кога ќе дое време ќе извадиме и фактурата. Точно. И дојде време некој ја извади 2021, некој извади ја сега. Да. За жал поголемиот дел ја извади да. Сега. Но еве да се вратиме преспаш ја стави, значи по мене јасно е, сега пази. Тоа е тоа. Се случи тоа што се случи. Отпорот што го даваме, еве вака го даваме. Не сум сретнал емисија вака некој да збори за Северна во емисија. А има, имаш неколку телевизии кои што дури сега повеќе не, имаш еден огромен период особено 2019, 2020, 2021, дури мислам дека правеа фрази реченици само да се потенцира Северна. Кај нас тоа нема. Кога читаше на седницата така што закол на Давкова, мислам дека светски рекорд поставио Јова Митарски. Во 3 минути 27 пати прочитува. Тоа само не ми јасно. Да. Кој го пишува текстот на заклетката? Службите. Малку ми тоа сценариото службите. Не, текстот, зборам. Значи, тоа е текст заклетка. А, не, текстот е од изборниот законник пишува. Во изборниот законник. Да. Добро. Јасно. И а пази, таму колку што ја знам таму не стои. Па не стои, да. Не е сменето, да. Така нели не е сменето? Не е сменето, пази, и тоа е интересно. Тоа значи дека и тој што го доставил и тој што го читал во случај Јовче, да, направил прекршување на изборниот законник. Точно. Точно, точно. А тоа што не е во изборниот па законник се уште стои Македонија, Република Македонија. Се уште стои така. Има уште едно чудо законник кој што јас се уште. Јас мислам дека претседателката сакаше да остане доследна до себе и до принципот. А знаеш ли зошто се измени? Слободно, слободно. Извини што те прекинав. Знаеш ли зошто останува и зошто никој не реагира? Многу малку луѓе го читале мислам малку да се правам умен. Преспанскиот договор има две преодни фази. Едната се вика техничка, а другата се вика политичка. Техничката е за оние документи кои што служат исклучиво за домашно, но и за меѓународна потреба. Тоа се обично патни документи. Да, да, јасно. Се што излегува во промет некој. Во промет некако. Некој правен но, промет, да. Но оние документи и материјали што би кажале во самиот договор кои што се за домицилна потреба исклучиво, а тоа се закони, законите се наменети за нас, не се наменети за нели надвор, комуникација со надворешноста. Тие се менуваат од почеток на преговорите со Европската Унија во рок од 5 години и тоа секој документ материјал се менува 5 години од отворањето на релевантното поглавје. А кај нас тоа го забрзавме. А тоа да е и книги сменивме, учебници сменивме што тотално немаше. Нема, знаеш зашто тоа го направија. Тука доаѓа тоа што би кажал ти сензибилност. Да, не знаеш што го направија тоа. Затоа што и определени членови на меѓународната заедница, високи функционери, им продадоа на тоа дека наводно треба да имаат чисто досие, колку побрзо го направат тоа. Мислам дека не е така. Да, не. Тоа е, мислам дека тоа беше една тоа, непотребна тоа политичка србилност на таа номенклатура во тој момент. Ама токму од овие причини. Тие мислеа дека на тој начин ќе добијат не само симпатија, туку и поддршка што пак им даде ветер во грбот овдека за да владеат подолго. И не само тоа, бе, се сеќам, мене ми порачува
Тебе лично ти поручувала? Да, луѓе блиски до Заевика, не се враќај. Како амбасадор Кобев. Зошто да не се враќам? Вика, 10 години ке владеја или за тебе овде нема место? Мислам, то толку брутални беа. И сега како дека... Ја не сум, знаеш дека не сум злопамтила. Ја е начинот на кој што... Е, глупо е да кажам. Ке се одмазнаме, што ке го кажам, еве. Дека ми се случували вакви работи. И тоа е доволно. Мислам, затоа што... Сваќаш дека една нахалност, една агресија, еден... Аздис, политички аздис. И сега, бахатост. Да, гледаш, сака ти направи штета, знаеш. Сака, и, в ред, направи ми штета, нејам проблем, знаеш. Однака, ма, како да ти кажам, валјда Господ ке не поживе, знаеш, утре за утре, некој 3-40 години, внуци треба да шетам по Македонија, по парк едно друго. Добар ден треба да ми кажеш. Не ведни глава. Затоа што знаеш што си правил, кеја ке те гледам у очи. Така, речи ми добар ден. Да те гледаме, бе. Значи не треба ти направам злоба. Комуницираш ли? Комуницираш ли со некој? Со сите комуницирам. О, со сите. Немам проблем. Со кого најдобро кажам имаш вака комуникација? Ако не е тајна. Па нема да загрузиш никого, верувам и сега не, се во. Вака ќе ти кажам сега, ама не, тоа е приватен момент, се види. Јово ми е генерација. Деспотовски. Да. Така што еве со него дури најблиска комуникација можам да кажам имам, ама прашање, знаеш, колко е политичкиот тука да, момент, вие не можете ни да најдете ни разлика да поделба што е политичка, а што види, е... Знаеме некаде од основна школа, од тие центрастрански јазици, тогаш курсови по англиски и така натаму. Он беше у Јосип Брасија у Карев гимназијевен, или меѓу себе се дружевме, измешани бевме, так. У сите можни варианти друштва, дечковци, девојки, се и се што, нели? После направен факултет. Ај, дечковци се нема и мислам. Како? Па, види се, а се има се, 21 век сме, нели? Имаш сите можни комбинации, нели, опции, да. Да. И сега, нели, сме и ние толерантно обштество, нели, не дискутираме кој што прави спална особа, не го е работа. Веќе се појавија, да. Абе, што сакаат нека бидат, не, okay, не, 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 и сакам да ти кажам, еве, со него, најблиско, најкоректно, па види, не можам да изам, најкоректно со сите, знаеш, секојаш кој ќе седнеш, има една коректна и фина комуникација и тоа треба да се негува. Мојат став и во внатрешната политика и во дипломатијата е дека секојаш треба да градиш мостови и да ги одржуваш тие мостови. Еден ден ке ти требаат, или некој друг ке му треба да ги помине. И ти треба или ти да ги поминеш, или да му возможиш на некој да ги помине. Тоа си ка по-добро прави пријатели, отколку не пријатели. Така е. Така е. Ајде се вратиме малку, пошто почнавме со Давкова, и тука малце ми избега, ама и не ми даде одговор. Па ти исто почна се, а те преспа, те едно, те друга. Добро, така е. Мора да признам, така беше. Свртев ја на преспа. Еве са првиот предизвик, ако можам така да кажам, на сегашниот се уште не мандатар, али ќе биде наскоро мандатар, мислам дека Деновика и треба да го добие мандатот од председателката. Па течат веќе роковите, нели? Така течат роковите, нормално, и во некој рок од 20-ти на дена ќе треба да излезе и да состав, го состав на владата, и кога тоа ќе се изгласа, веќе ќе биде и премиер, предпоставам, господин Мисовски. Сметаш ли дека првите негови реални политички предизвици како дома, така и надвор ќе биде онаа сесија, оној самит на НАТО што треба да се случи на почеток на јули во Вашингтон? Знаеш од која причина? Зошто се? Не ми јасно се. Сеќе се обидам. Тука е најасно па за Македонија. Не зборам за... визави НАТО, него визави не знам сирно следиш дека Грција направи за мене една артифицијална хистерија тотално непотребна околу потребата дома на добро ме избори имат. За... Добра, ама ако ги видиш анкетите, неа демократија повеќе од двојно води пред без разлика, Сириза. Без разлика. Значи, ако тоа прашање сензибилизира, ти идеш на избори, ке го користиш. Знам, но имаше, мал, не знам дали го читаш и го гледаше Канал 5, еден ден имав една везе, една бомба за кои се сценаријата и за евентуално враќање на ембаргото од 90-те години. И сега... Не може тоа. Ти мислиш дека не може, може се. Кај... Како? А зашто? А како јас и ти ким па, забранен? Договор за стабилизација асоциација. Они ќе ти речат вие го прекршите договорот. Ама чекај бе, значи единствен. Не, сега јас се бидам, види, јас се бидам да бидам од другата страна. Не може, не види. Си играш прво, играш против правилата на единствениот пазар. Како? Европа нема ти да е тоа. Значи, види, пази, истите... ние сме преку тој договор се дефинирани односите како Македонија ќе влегува во единствениот пазар. Европа тоа се согласила, значи сите. Како овој ќе прави еднострано ембарго, како не може. Европскиот суд на правдата од Луксембург реагира. Ти се викаше за министерот за надворешни на Грција, така? Да, е. Е, па го гледа прошлата недела и на Скај, пошто Скај име, да не речам семено, но така партиски близка телевизија добро, на неа демократија, кажа дека сите опции се на маса. Е, добро, де.
Dobro, okej, okay, ja samo da ja ti da kažem... Ja da sam nego mesto toga... Drugo vprašanje, u mojoj komunikaciji su grčki novinari, grčki političari tukaj nadvor, su golemo vnimanje kada slušao za kletvata na vladata... Ista kje bide, kako je na predsjetelka. Ono što, koga zborev svi me praša, što misliš kao kje bide, vikam kje slušnete horo dva glasa, jednite kje vikaat Severna Makedonija, drugite kje velat Makedonija i sve vije što možete da napravite, da go odnesete mikrofonot, da zamolite, da go stavat kao onaj del čo vikaat Severna Makedonija. To ќе биде, верувам, ми интересно ќе биде реакцијата после тоа, можеме ја и ти да се обложиме и сега денеска. Сигурно, да. Дека има сериозна реакција од таа страна и затоа ти велам тоа ќе биде првиот помално поголеме, затоа што ако го читаше Мицотакис, најави дека ќе го отвори прашањето за користењето. Абе го видов тоа, ама еве сега ти кажам, ај. И верувам дека тоа ќе го направи. Не ќе го отвори, во ред, меѓутоа самитот во Вашингтон со тоа ќе се занимава таму. Но види, во овие моменти, особено на крило овдека, каде што Грција е патрон, спонзор на нашето небо, тие го чуваат нашето небо како... Добро, и? Мислам дека нема да дозволи да има некакви трзавици непотребно во ем... Предпоставам дека ќе мора да се седне... Кој е тој што нема да дозволи? Америка. И па, шо понатаму да зборуваме се? Но... Значи, пази, иде Америка на самит, на НАТО... Но што мислиш, дали мислиш таму војна во Украина? Ке успе да го... Да не го користи името Северна Македонија? Ке успе, зашто? Како? Па, значи, ќе најде начин и неговата совест да биде задоволена и при тоа да не прави таму инциденти. Ке се снајде дипломатски. Нашата земја, мојата земја? Не знам, ке видиме, креативен ли ке, професоре? Апсолутно да ке креативен. Тука немаме двојма по тоа, има и други креативни луѓе у него. И он иде таму, меѓу другото, значи, прв пат седнува со сојузниците сега. Без разлика, не е дека тие не читаат дипломатски депеши една друга. Ке биде еден предизвик, многу биде, краток период да. Биде, од формирање биде, на владата, ке биде... Биде. Ама се, од толку што сме го запознале, значи, не е човек кој што знаеш, ке повлече линија и ке избрише. Не, тоа повлече го докажал до сега. Повлече линија, повлече. Си така. Кажа јасно и гласно, си кажа. И па тоа е тоа, Иван. Тоа мислам, е тоа. Мислам, ја мислам дека види, таму, пази. Мислам дека тој состанок ќе ги детерминира односите после помеѓу Македонија и Грција. Се нешто повеќе ми го вивели нешто. Не, мизи, иако нема дали, врска, тоа не се тој не е билатерален состанок, тоа е дали ќе детерминира, не знам. Меѓутоа дали ќе одзвонува некој период, да. Па тој детерминира. Детерминира кој каже зашто знаеш, тера години, добро, то, знаеш. Да, окей, тоа може малце потежок збор. Окей. Јасно, да. Добро. Ќе ги обремени, еве така. Ајде, најправилно да ги обремени. Меѓутоа дека таму тоа ќе биде темата, нема да биде тоа темата. Знаеш, тоа е едно. Второ, дека таму, верувај ми, нов играч во салата влегува, така? Премиер, така. Во еден осетлив период. Така е. Сега не знам дали премиер и председател кој ќе на кој мере. Па чим вели дека Мицотакис, правам аналогија, ако Мицотакис оди, предпоставам дека ќе оди и Мицковски, предпоставувам. Не знам во кој формат е. Предпоставувам. Да. Не знам во кој формат е средбата, меѓутоа, кој да оди? И да оди професорката Силјановска, и да оди Мицковски. Во секој случај, таму... Сега се вракеме тук на оно прашање, што да кажа, во која насока значи, ние... Биде, таму се 30 сојузници. Во момента види најблиски сојузници на Македонија. Сега... Но пази, сите тие сојузници им пратија порака на сегашната победничка, така е, дека мора да се придржувате, но прв пат пратија и порака и до Грција. Да, и вие, и вие, да. И вие се придржувате. Меѓутоа, види, сега, таму сите ке сакаат да ги запознаат и да седнат со нив. Сигурно. Да. Затоа што имаш нов играч, сакаш да видиш кое што е, така е, што му е агентата, што ќе прави, како ќе прави. И за ова прашање меѓу другото ќе постават и ќе си одговори како што ни одговори нам. Нема зашто таму да им одговара поинаку неголи што е било пред домашната јавност. Меѓутоа, критичното и клучното е. Но види, во договорот само да ти кажам. По мене, Мицковски таму ќе се ќе си каже три работи кои што сите од него очекуваат да ги слушнат. А тоа се? Дека македонската стратегиска определба кон Европската унија е јасна, гласна, недвосмислена и си останува и за време на неговиот мандат и тој сака да ја помрдне Македонија колку што е можно повеќе во ЕУ, ако не и членство. Второто е дека... А за членството знаеш дека треба да се исполни еден друг услов? Второто е, да. Второто е НАТО. Дека Македонија... исто така, која стана демократија, стратегиски се вредили да влезава на тоа, влезава на тоа, не на најочекуван и најсреќен начин, но таму сме. И дека тоа е потпора на македонската безбедносна, одбранбена и други политики. И тоа ќе го кажу. Трето, што се очекува од него таму да го каже, и ќе го каже сигурно, е дека ставот на Македонија во однос на руската инвазија врз Украина,
ostanuva ist i ne promenet. Македонија сме го артикулирале веќе. Јасно. Македонија е дел од сојузниците што ја поддржуваат борбата на украинскиот народ нели за територијален интегритет, така. Суверенитет. Ке додаде дека тука се препознаваме во однос на што го прави Бугарија кон нас. И тоа ќе го слушне таа публика таму. Тоа очекува да го слуша. Сигурен сум дека ќе го слуша. Еве, што ни носи тоа нам како земја? Нам како земја тоа ни носи тоа дека ние сме пребегнуваш, нам како земја ни носи тоа дека ние сме конзистентна надворешна политика и дека земја сме на која што може да се потпрат луѓето од алијансата. Види, сега ти она што ми го кажа. Што ти кажав? Ти ми кажа што ќе носи во торбата Мисковски? Па тоа ќе носи, ќе носи. Да. Ај сега да се обидиме што ќе донесат бугарите во својата торба и грците. Зашто не заборавај и Бугарија и Грција се членки на НАТО. И тоа значи дека точно, и тие две и немој да помислиш дека во оваа ситуација дека можеби дури постои комуникација да видиме. Немој да бидеш ти, значи ја не гарантирам, но јас да сум на некој од нив двајца. Дали има директна комуникација? Не верувам. Дали... А не, што мислиш дека преку голуб има? Не. Државите во 20... да имаш... во 21 век комуницират. Види, да се синхронизираш ти, треба тебе директна комуникација? Директна комуникација, синхронизација, значи... Ти треба директна... тајен состанок? Не, ама тоа не рекав за тоа. Него, ова ми е прашањето. Договорот од Преспа. Добро. Но и кој што сега ти го кажа по наја фамозна точка да, 9 е. Од членот 1, па во членот 5 и во особено во членот 8 вели за меѓународна употреба, добро, билатерални, регионални и меѓународни, ке се користи терминот опишот во член 1 став 3, а тоа е Северна Македонија, од двете страни, на сите состаноци, документи, форуми и состаноци, што значи дека тука веќе се става опцијата се детерминира и вербално. Ако кажеш состанок и форум, на форум луѓето не пишуваат на салфетки па се ги додаваат, него разговараат. На состанок кога седнуваме, еве ја и ти кој... Јасно записник, колега, записник, каде документ. Да, тоа е, да, и затоа ти велам, не ми е јасно магијата како ќе успее тој предизвик успе. да го нотирате, што кога комуницирав со делот грците, кој што... Mm-hmm. Прават роуминг, шетаат во регионов, била дека терминот мојата земја или нашата земја, окей, прифатлив е еднашка да биде кажан два пати, ама вика, вие не може да ја држите состанокот час или час и половина и цел време да ми викате мене мојата земја. Е, сега, мене една работа не ми е јасно. Зошто никој... Се, ова е, како ти кажам... Ивица, јас само ти кажам што ќе се случува. Добро, земјата што јас се представувам, која може да биде? Во ред, пишува на крајна линија, има нели, се пишува има однака кој откаде доаѓа. Јас само ти кажувам, се обидувам да бидам лошиот полицај. Републиката та, која е, да. Лошиот полицај, да, за да бидеме подготвени, за да немаме, затоа што знаеш како... Ај, да не се, значи, пак ја кажам, во ред, го разбирам Мицотаки с кој му е стават, ги разбирам бугарите кој му е стават. Таму тоа нема да биде предмет на... главна дискусија, сигурно. Но, не може, не се закажа да самитот за Македонија и Грција, се подразбира што е самитот. И пак е кажа. Но на маргините што велат? На маргините, види, на маргините најбитно е, зашто првиот впечаток по втор пат не се остава, на маргините најбитно е како ќе излезе и како ќе се представи на својата премиера. Абсолутно. Што ќе носи во својата торба? Да. И ти кажав што ќе носи. Значи тоа е тоа. Значи ли тоа дека си веќе во некаков тим на Мицковски? Не, не значи бе, само гледам сега. Не, бе, чисто ме интересира, да те прашам. Треба ли да бидеш? Не бидеш? Треба ли, зашто не бидеш? Види, треба ли да бидеш за да гледаш, за да истраташ каква е... Не, бе, ја нигде не сум па ти кажувам што предпоставам дека ќе се случува. Да, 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 е, истото, еве. Во правил, не знам. Истото, да, еве. Значи, ја го, значи, јасно е од кампањата. И пази се, и од, нели како го викаат овие, трак рекорд, значи и од досието, што го следиме како настапува сите овие години, так, како тој таму ќе се представи. Исто така, видовме една, нели по скопски викаме штих проба, нели, на самитот на Европската народна партија во Букурешта. Точно е? Да, значи, горе-долу, стекнавме впечаток како тој се однесува на меѓународната сцена, така? Така е. Е, сега, настапува во нова роља, политичка. Во тој момент не е официјално лице за да, на државата. Да, значи, не забораваме. Значи, настапува како премиер. Е, сега ќе настапува како највисок представник на да, оваа. Да, со него сигурно ќе биде идниот министер за надворешни работи, идниот министер за одбрана. Што мислиш кој ќе биде тоа?
Abe, vidi, nije blagodarno je se ja da se... Ej, da se, to mi je, to znam, mi je najizlitrenata fraza na 5 dana, na 10 dana pred vlada, neblagodarno se kaže, a špekulira cela javnost. Ajde ostaje me, vidi, ajde ostaje me, znači, znaš zašto ne... Pošto vidi, te gledam neke si u dobro komunikaciji očigledno sa ovom rodom, da pomeni što je dobro, vidi, ubavo intelektualci luge koji što ima nekakav bagaž kako što imaš ti, dobro. I vo diplomatija to osobeno, da dobro. Bideš okulu, zato što poveke glavi podobro razmišljava. Moji te stavi se jasni i glasni, sad mislim, nema pričine da se krijem. Dobro, ma je već stavo tvoje, deka nije sme senzibilni za Afrim Gaši, sad se oglasiv me deka ti je bil pogrešan daden bo samo visine i to je ubavo što priznaš deka taka je bilo. Nisu oglasiv me tako, ali dobro, ajde, dobar si, ajde. Ok, uporen si, ja sam uporen, dobro, tuka smo interesni 20. No vidi, sad samo ti dokažem, znači, kad se predstavi Makedonija baš vo tije najsenzibilni sektori, so novi od tim, така. Тоа ќе биде мака интересно. За кој што мора да си има НАТО сертификат? Да. Не да, но види, и тука не гледам проблем, еве, пак ќе ти кажам. Значи, не реков, ти во моето прашање се... Не, ама... Прочита види, проблем? Акцентираме една работа која што треба да е природна во Македонија. НАТО сертификат. Не, зашто ти го кажам? Зашто? Имаше... Обиди која се правеше на техничка влада да беше, еве, според мои извори кои што се доста reliable, ако можам така да кажам, дека беше, не е благодарно да го спомнам името, пошто е поминат завршен тој процес на претходните технички влади, а еден господин да биде ставен и предложен како министер технички. Да, сум ја слушнал јас таа приказка. Добре. Значи, тоа не е приказка, тоа е факт и тврдам дека е факт и дека господинот не можел да биде. Да, меѓутоа, види, факт е и тоа дека НАТО сертификатите ги издава Македонија, не ги издава НАТО. Да, но знаеш дека да. НАТО е тој што го конфирмира. Точно. Е сега, факт е исто така дека за жал. И за тоа мислам дека ќе биде потребно да се направи една добра политичка прво, а потоа и поинаква истрага, дека таа работа во Македонија, за жал, се злоупотреби. За на некои луѓе да им биде нанесена штета, посебно на врвни професионалци кои што со години работеле во службите. Зборуваме и за агенција за разузнавање. Чекај. Ова е малце опасно што го кажеш. Не е опасно, ја стојам за тоа. Ти сакаш да ми кажеш дека постои некој заговор помеѓу одредени НАТО структури. Не. И кои што намерно не даваат сертификат за да се пропасти кариерата на луѓето. Не го реков тоа. Че тоа го кажам. Не го реков тоа. Ај уште еднаш. Значи, ајќе се повторам. Значи, внатре во Македонија. Во Македонија. Добро. Високи должностници од безбедносните служби, посебно од разузнавањето, одиграа една лоша улога, гнасна улога, грозна улога, сакајќи да елиминираат свои колеги. Како? Политички го злоупотребија процесот на издавање на НАТО сертификат во внатрешната наша домашна процедура. Сакаш да кажеш дека самата домашна интерна процедура кај нас во Македонија бидела злоупотребена од одредени претходни или во тој момент не, ongoings? Па и актуелни. Добро. Ја, во тој момент актуелни структури да. За да се оцрни политичкиот противник. Не политичкиот противник. Ајде да речеме да се оцрнат и елиминираат професионалци што работат во тие служби и кои што во случај на промена на власта би дошли на врвни позиции. Значи, еден вид на одстрел. Професионален одстрел, тоа се кажа ми кажеш. Сосема непотребен. Значи, луѓе во кои што оваа држава вложила многу. Баш во сериозните безбедности структури, кој ке речам, знаеш. Да. Најсериозните. Значи, збориме за... Најсубтилните? Да. И па ме гледаш, сега танцувам, сега, кога одговарам. Има некој работи што не може да се каже. Не, јас се обидувам, сега види тоа. Да. Не, нормално е дека ти ке се обидуваш. Да. Значи, ја внимавам да не спомнем име, него да се да голосираме... И, знам, и сега, токму затоа треба да дојде до расчистување после изборите. Значи, не само, пази, тоа одеше толку длабоко. Не само професионалци од службите, туку и на определени луѓе што се обштественици, интелектуалци, новинари, исто така им се лепеа црни петна. И етикети. И етикети. Идејата предпоставувам дека била на некој начин да се елиминираат оние кои што при промената може веднаш да влезат во ролјата и да продолжат со работата. И тоа остави зла крв
во овие структури, mm-hmm. остави зла крв во обштеството. Според мене, власта која што доаѓа, треба да расчисти со ова, убаво да го расчисти во смисол да се види што се правило и како се правило. Вистинско расчистување е ставање на такви ликови на површина. Мораме да видиме кои се тоа ликови, кои што не работеле за доброто на оваа Така. Зато што види, наместо да се занимаваат со прашања, знаеш, види. Што види, не зборуваме ние за гранача, не зборуваме ние за професор на факултет за музичка образование. Види, мора да кажеме, значи, фактот дека Македонија е баш едно од најбезбедните држави во Македонија, не паѓа од небо. Значи, таму има професионалци што си работат. Меѓутоа. Че, не се сватив, Македонија била една од најбезбедните држави. Во Европа, да. Кој види број на убиства по глава на човек. По глава на жител. Спореди со било кого во Европа. Уште еднаш кога те прашам. Ти сакаш да кажеш дека ние македонци да треба бидеме горди? Не да бидеме горди. Добре, да бидеме свесни дека живееме во една од најбезбедните држави? Па во Европа, да. Ако кои се проценти тајве, кажем, баш би сакала да го слушам. Ги немам сега со себе, меѓутоа, во однос на убиства и тие работи, сме меѓу најниските земји во светот. Да. Види, мора да направиме диференцијација. Една работа се за тешки крвни злосторства, криминални. Не само тоа, бе, и за, еве, збориме, навечер, овдека, еве, преку улица, еве, ја, например, не само јас, у два ноќе гледаш, джогираат луѓе. Просто да те прашам, ти знаеш ли дека постојат региони во државата каде што до ден денеска полицијата не може да влезе како што треба? Види, мислам дека тоа се митови, не е дека не може да влезе. Слупчени со неплакањето. Значи некој избира правната држава таму да ја исклучи, а не дека не може да влезе у слупчена полиција, кога сака може да влезе. Некој таму копчето го исклучил. На функционирањето на правната држава. Дека толку безбедно јас па безврска се чувствувам дека сум небезбеден. Не, чувствува се безбеден. Значи, јас сум безбеден. Значи, дозволи се да се докажам. Значи, фактот дека во тие сензитивни структури, наместо си ја работеле работата врвните функционери за која што се платени, а ова што го збориме, безбедноста и така натаму. Добро. Дали оваа земја има закани? Има закани. Посебно сега ако земја на НАТО, со овие војниве, со сите тие работи, нели? Уни наместо тоа се занимавале со тоа да прават местенки на свои колеги. Океј, тоа го чуваме да не се повторуваме сега. Нема, сакам да кажам, значи таа работа во право си можеби сега треба да се изнесе на површина. Еднашка треба. Знаеш зошто? Тоа е тип на казна. Значи, ако правиш глупости... Види, жал ми е што морам да се повикам на еден термин што се користеше во некогашната заедничка земја Југославија, кога за вакви работи луѓето користат термин показна вежба. Е, да, така е. Знаеш, жал ми е што го користам тој термин, но мора да... Зашто не ги учиме лекциите, тоа е. Да, затоа што не знаеме, не само тоа, него знаеме да се заразиме од иста политичка болест неколку пати. Иако сме пелцувани и вакцинирани. Ајде се вратиме понатаму. Завршува јули. Мисковски од торбата вади тоа што го кажа ти, често значи ова се ексклузивни работи што ги дознавме вечера, знаеш, минус. Што ќе заправам, не ексклузивни информации. Ќе видиме како ќе биде таа маргинална средба или маргинализирање на ако се дојде воопшто до маргинал. Иван, најбитно. Знам. Види, таму многу ќе биде интересно да видиме нашата делегација со кого ќе оствари средби. Со сите. Дај Боже да е така. Слуш. Дај, зборам директни тета-тест средби, не зборам, тоа е многу интересно да се види. Добре. И верувам и тоа ќе биде еден добар лакмус да видиме на кај каде ќе можеме да се движиме. Но се враќаме, еве. Ајде. После 4 или 5 јули, нешто така беше, ако не се лажам, првите 7-8 дена од јули. И се доаѓа моментот кога каде и да ќе дојде голем одмор, или што би кажале годишни одмори, или голем одмор за оваа влада. И медиумите не работат. Медиумите работат, ќе си работи една телевизија, ќе си прави емисии. Не, ќе си бидеме будни, да знаеш. Еве, ние ќе бидеме будни. Добро, сензибилитетот на ева се малце паднат, се, мораме да кажеме, во тие моменти. Ке видиме. Ајде, добро. Ке видиме, затоа што... Значи, кој Америка станавме, нема пауза више. Види, кога е ВМРО ДПМН на власт, знаеш дека обществото е под газ. Да.
Тоа не го викам обсесија, тоа е под газ. Напната е нешто. Напната, нешто се случува. Нешто се случува, да. Завршуваат одморите, од септември горе доле се враќаат и од денешка се појавуваат албанските партии кои што не подпишале ништо, декларација за, нели, за до крај на годинава да се промени уставот за, за да може да ги почнеме преговорите официално со Бугарија, со Европската унија и да ги внесеме Бугарите во уставот. И што се случува тука? Твојата проценка по тоа прашање каква ќе биде? Ја мислам вака, прво сигурно дека нема со тоа прво да се зафати владата. Ја мислам дека тоа ќе биде една од првите две, ако не да, еве максимум три работи. Дека сега со тоа баш целата политичка енергија дека тоа ќе вложат. Не верувам. Мислам дека има прво други работи во кои што треба да се вложат, да. Не, ме разбереш, не викам дека мора се занимаваат со економија. Не, мора се занимаваат со тоа, факт, апсолутно. Да. Значи тука нема муабет, мора се занимаваат со корупцијата и криминалот. Да. А јас борев лично Шолтериве што ги зборев мене. Дека не сум сигурен дека ти имаш 100 дена реални, зашто први што ќе ти дојдат можеби пензионери, ќе ти дојдат оние кои што чекаат тие или што имаме перцепција дека направиле коруптивни дејанија, да пробаме да видиме дали ќе почнат некакви истраги. Се согласувам, да. Дека да. А, овој народ е гладен за правда. Се согласувам. Значи, да. Но истовремено е гладен за почитување на правото. Една работа е правдата, а друга работа е правото кое што го... И тоа е нешто што оваа влада ќе мора да работи од првиот ден кога ќе ја прочитат на заклетва, каде што едни ќе викаат Северна, другите ќе викаат Македонија во собранието. Надвор од тоа, горчливи таблетки кои што ќе почнат после одморите да им ги ставаат во уста, не сами тони, некој од надвор и ќе им речат, дечки, сега да видиме, ќе ги изџвакате на некој начин како што вас ви одговара, па може би ќе направите балонче со мастиката, па да видиме каков балон ќе направите, или ќе мораме да се соочиме со тоа дека ние одиме понатаму без почеток на преговори до крајот на годината со Европска унија, затоа што види. Не сум се убеден дека ВМРО сака Македонија да биде надвор од европските. Не сака, па нормално дека не сакаш. Тоа сум го слушнал и сум се уверил лично неколку пати дека сака да ја бидат. И јас бев искрен, апсолутно. Ја бев искрен и брутално искрен со се да сум им кажува дека нивна е грешката што не ги консултира луѓето од опозицијата кога дојде драфтот оној првиот што беше нели драматично одбиен. Да. И тука да се договори за да може до сега ние ќе почнеме преговори да беше тоа така направено. Е сега пошто е таква ситуацијата, сега костенот е ке ВМРО ДПМНЕ и коалицијските партнери. Добро. И да не забориме тука ќе ги видиш во еден момент и овие што се сега во владата, што ќе бидат во владата блен и дуи заедно со еден притисок од прагматични причини. Добро. Што ќе се случи од тогаш, еве твоја анализа? Значи по мене. Прво оно колку што сме го запознале, не мислам дека Мицковски ќе прави такви грешки кои што ги направи овој Ковачевски и Заев претходно. Во смисла дека ајде сега идеме навака, па салто мортале тргаме во друга насока или не, во било. Не, не вика дека треба салто мортале, постојат креативни решенија така, сигурно. Исто така мислам дека нема да дека ставот што тој го завзема, дека ова не е решение. Во моментот што ги имаме на маса. Дека ќе додржи на тој став. Добро. Е сега. Може ли да се отворат нови порти за да мислам, се олесни? Да, е, па тоа е. Во смисло, тоа не знам, тоа Бугарија е да прифати тоа една одлука тоа од Европски... Значи, тоа се детали сега. Значи, во моментов... Но тоа се многу важни детали. Согласувам. Но не го имаме пред нас досието, така? Го немаме досието, да, но го, го знаеме вокабуларот и наративот што доја тамо. Да, оно што ја мислам е дека најверојатно Македонија со Бугарија и само со европскава дипломатија не може да го реши тоа. Сега ќе кажеш дека ни требаат тешкашите од другата страна на да, Атлантикот? Да, мислам дека и тие ќе мора да влезат во тоа, па може би Британија се, и Британија не е дел од ЕУ. Ама мислам дека треба една малку по... Иако импактот веќе на Британија, на Балканот во последните години... А не години, би се согласен. Импактот зборува. Економскиот никош не ни бил, ама политичкиот не спореме се. Добро. Паси се. Не е земја за подценување. Импактот, не вели... Колкав е импакт, тоа значи процент на успешност на влијање. Во право си дека... Значи една работа е влијање, а импакт е резултат на влијање. Во право си дека не споредлива е во однос на Америка. Значи нема збор. Е сега, тука ќе дојде до израз и она што не го правеше владата на Груевски, требаше да го прави, во смисол
Дефинира си ги ти националните приоритети? Како влегуваш во, во процесот, така? Ова значи една сериозна критика на Груевски на тогашната влада од твоја страна? Па е, сега, види сега... Од оваа перспектива, време, така? Да, така е сега. Значи, требаше Македонија и тогаш да дефинира шо браниме. Да, ма ти беше во таа влада. Да, бев, факт. Шо браниме и да излетаме на терен. Ние тука не го направивме тоа, еве. Ние не излетавме на терен и тоа, тоа беше проблемот. Затоа што, пази, во меѓународните односи, понекогаш и танцот е битен, знаеш. Биди, а не да седиш во публика. И сега само се докажам. Ајде. Е, и сега мислам дека ќе треба да се изгради позицијата, да се одбрани во собранието и да се влезе во процесот. Низ процесот, ако дое до точки да се врати процесот ако треба повторно, назад. Да се врати процесот на консултации, тева ти шо кажа. Добро. Значи ти немаш пак се, си дошол до некое место каде што чувствуваш дека веќе оно изворниот мандат собраниски декларација или шо ли ке биде едно друго, може би е изместен. Се враќаш назад да видиш што се мисли. Па одиш повторно или не одиш. Не, не е битно. Меѓутоа, да има ангажман, да има влез. А, ако за критика е таа влада, е тоа. Значи, можеше таа работа малце да се води по едно од забелешките на повели. Едно од забелешките на меѓународната заедница, ако паметам добро, мислам дека паметам добро за владењето на Груевски, особено после Букурешт, особено после 2019 година, е токму ова пимплање со меѓународната заедница, постојано и ветување дека ќе се реши проблем со Грција, на збор, на хартија, а во реалноста ништо немаш. Се надевам и убеден сум дека Мисковски и владата на ВМРО, ДПМН и нивните коалицијски партнери немаат намера така да... Види, тоа што помага сега е фактот дека ние стварно не знаеме реално, не знаеме дали е на маса европската интеграција за нас. Сега зборим за цел регион, така. Ако ова што го кажеш е точно, тоа што е ова многу поразително за нас. Епа, ајде, значи, имаш... И еден... тука имам уште 5 минути, само сакам да муше накопеш. Не, сега читав еден интересен коментар, вика, само вика, уште Црногорската влада верува дека може да се провлече, вика, никој друг на Балкана веѓа тоа не го вела. Постојат и сериозни европски политичари кои што велат дека еден од Црногорците има реална перспектива во до некаде 2030... Тоа се некои коментари. Сега за Црна Гора, дека би отворал некој цел процес, малку ми е... Не знам. Меѓутоа, се зависи и од изборите. Имам 12 години преговара, 33 поглавја отвориле, 3 затвориле. Кај што нема аки. Знаеш што затвориле србите и црногорците? У поглавјата. Значи, кај што има, значи, кај што преговорите што... Знам зашто зборувам. Ништо, знам. Кај што нема ништо. Повеќе само отворале, а не затворале ништо. Де, да. Ови има 33, ови има 22, така. Србија сега е закочена и ќе биде во догледно време. Не е битно. Плюс ова со Украина, Молдавија и Грузија тотално го измести процесов. Процесов, така. Да. И сега во една таква констелација, значи, ако после европските избори сигналот биде јасен дека следнава комисија ќе биде комисија на проширување. Поинакви се нештата. Околу пак во целиот тој контекст. Ако сигналот биде ништо не правиме. Што да ништо правиме? Ништо не правиме. Мислам дека, види, може би малце ни фали солидарност на Балканов. Себично го тераме сите. Секој го тера, процесот мислите дека ќе ги зезне другите. Не е така. Ако го тераме заедно, малце нашиот глас ке тежи поише у Брисел. Еве, например, солидарността кај требаше до израз. Дента кога конечно стана Босна кандидат, мислам дека требаше сите да излеземе на Балкана да кажеме, добро, Брисел, како не ви е срам Босна да стане кандидат после Украина? Кандидат, него и се даде услови за да го добие кандидатски статус. Ама треба буквално сите на Балкана да кажат, добро, како не ви е срам? Како може Босна да стане кандидат после Украина? Мислам, така? Исто така, тоа не достасува. На времето, памтиш ли, 2008-2009, дури и Хрватска која беше кандидат, так. Ние ко министри за Европа се согласувавме, так. Па еден од нас во име на сите настапуваше пред... Мислам, сега е незамисливо тоа, замисли се. Нема шанс. Да, така? Да се вратиме последно прашање за вечерва. Како ја гледаш се цела оваа коалиција ВМРО-ДПМНЕ и ВЛЕН? Мене ми е особено интересна, тоа што кога ќе зборуваме пак за онат Киво, јас што го викам не албанско во Македонија, че тука ги ставам албанци, власи, срби, турци, роми, сите останати. И кога вака ќе разговарам со луѓе кои што ги сметам за интелектуалци во земјава, велат, види, дека дуи
се однесува политички бахато и наблеговоден, аз дис, тоа е факт. Но истовремено, од друга страна, овие кои што сега треба да бидат, од друга страна, па покажуваат наратив кој што е многу близок на иредентизам и сепаратизам, mm-hmm. да не речам и шовинизам, луѓе кои што бараат и комуницира со човек кој што е во некоја работа меѓународно екскомунициран, тоа е премиерот на, на Косово, на кој што се уште никој не може да му дозволи ништо да прави, дур не се конститутира заедницата на српски општини во, во Косово. Зато, ај, немаме време. Не, не, ова е последно прашање. И, мислиш ли дека 2025 година може да се направи камбек на локалните избори на ДУИ? Може би се, може во политика се, пази се. Се, секој што сега ќе ти каже дефинитивно може, не може, глупета. Зборам дали постои доволно политичко ѓубриво во македонската политичка структура. Ако потврлат дека се на власт, да. Значи, ако потврлат дека се на власт. И не на тие национални теми, се мафтање знамења, јазикот едно друго, него во владењето, ако успеат, така. И ако успеат да наметнат игра, дека дело тоа владење, тоа подобрување е резултат на нивното учество во власта. И исто време да, да имаат резултат и албанските наши сограѓани. Да, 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 јасно, јасно. Тие многу патеа и се жалеа. Значи, види, на ДУИ му престои внатрешна реформа. Значи, чуден е начинот на кој се борат против ова. Дури па не, они има серија на погрешни проценки. И мисля дека ова е 2006-та, не е 2006-та. И се гледа дека се збунети. Најавија, сеја во недела ќе се случи едно друго и сеја чекаме сите неунила. Шо ќе се случи? Декларација се случи. А па во декларација се случува проекција. Од психологија не сме учеле. Така. Значи, пази, тоа што они го напишале, ковинување за ВМРО, да помнем, они го правеа 7 години. Моноетничко владење. Кој го правеше тоа? А истовремено, сака да бидат во коалиција, во власта со ВМРО, да помнем. Тоа а па тоа е оксиморон. Тоа па. Вика, тоа не можеме да го разберам. Проруски се, прокинески се, просаудиски се, не знам. Просрпски да не правиме мојаде. Просрпски, вакви, такви. Никако со нив, една друга. Ама, со нив сакаме. Сега, што сакате, бе, луѓе? Сега, сакате или нечете? Просе или не се, знаеш? Се изгуби до ималце. Мислам дека види. За сада само нема што да коментираме. Да. Профилација им фали сега на ДУИ конечно да се определат што се, нели, тргна социјалдемократи, па зелени, па зрели, па не знам, па, а у цело време беа националисти се, да се разбереме. И тоа со лоши намери, исто така да кажеме, значи на неколку точки во современава македонска историја позициите на ги рушеше Али Ахмети. Не можеме тоа да окажеме. Овие колку год да се вербално какви што се неартикулирани од вреди. Ки ги видиме? Ки има шанса да ги видиме? Не ги срушиле позициите, сега збориме. Види сега, ако за тебе не е рушење... Сакаш да кажеш, немале шанса? Ако за тебе не е рушење, оној наратив кој што го практикуваше Билјалка сами при доаѓање на Албин Курти и со овај велком ту Албенија, мафтање со големи Албанија знамиња, нешто тоа е непристојно, така факт е. Тоа е непристојно и политички е лошо. Сакам ти кажам една информација која што сметам дека е точна. Пак ти кажам друга работа. Што ја сакам да што постојано им ја кажувам, не сум на вреди дека ти знаеш ли дека македонските тимови Tetex нема право и Љуботен, мислам да настапуваат на градскиот стадион во Тетово поради тоа што не биле тимови од првата лига. Не, ама види, види вака. Ова се моменти кои што треба да ги знам и затоа ти била, ме плашеше мене утрото на Гаши, ме плашеше да не дојде ден. Ја им викам и на овие од Вреди и на овие од ДУИ. Дека не ми е јасно. Пази. Они се еден автентичен фактор во државата каде што действуваат, Македонија, така? Така. Што им треба да земаат страна во судирот меѓу Еди Рама и Курти. И Курти. Кој е, нели, кој е лидер на албанците така, во регионе. Така, така. Наместо да кажат, луѓе, ние сме си овде, свој на своето, во Македонија, ние сме албанци од Македонија, ние овде кај си оградиме животот со македонциве, увакви, ние сме фактор по себе и за себе, пази се. И тоа, шо е лудилото да биде поголемо, ДУИ влегува во оваа конфронтација во моментот кога има председател на собрание, кога има министр за надворешни работи, кога има министр за финанси. Па ако не си, мислам,
ako pri takvi funkciji ti sebe si nešto smetaš za faktor autentičan. Dobro, ti je se voz za minuvanje u ovom momentu. Ama ne, zborujem ja toga. Aj, toga, dobro. Da, me razbiraš? Tako. I se, ne ja razbiram potrebata, namjesto da vikaš, čekaj, ja sam faktor za sebe, ne se ja ke se pikam pozadije Edi Rama ili pozadije Albin Kurti. To je samo, zašto? Vidje, to je samo jedan del od problema. Zašto? A to je ja problem koga ke im posučiš za određeni, težak govor, da ne kažem, koruptivni dejanje ili nešto što imame percepcija da je koruptivno dejanje ili nesoodvetno, obštestveno, etički, moralno, mene što povikuva na jedan zbor, albanofobije. Тоа беше еден нов феномен кој што го практикува последните две години и каде што го иритира уште повеќе. Не, да, аз дис. Аз се реагираш веќе, човеке, приберете се малце. Еј, не биде албанофоб, чеке. Да, страшно. Јевица, благодарам многу за вечерашно, да, гостување, час и 6-7 минути малце претерав, али беше интересно со тебе, како се кажеш. Јас се надам дека... Мило ми е што конечно сфативме дека си сгрешил во само вистини, дека не сме ние премногу сензибилни, туку дека не требал гаши, односно го прекрашил и уставот. Не, точно, за тоа се согласивме дека... Постојат закони за да се почитуваат. Не постојат закони за да се кршат. Добро, ама да клучивме и дека не е проблем што и на албански ја прочитал за веќе. Апсолутно, затоа што добро. Тоа го дозволува. Значи, така е. Значи никој не прави проблем за што е тоа. Да, така е. Не, имаш никој и така, не прави. Имаш и така. Не, тоа не е во ред. Тоа не е во ред. Така, прво човекот е наш македонец, според така законот, граѓанин така на оваа држава на Македонија, човек со етничка албанска припадност и тој ги има, ги ужива и мора да ги ужива истите права, така, но мора да ги ужива како сите турци, точно, сите власи и сите Срби. Тоа мораме да го сфатиме. Македонците во последно време некако слаби бевме, али ти благодарам што ме просветли дека јас сум човек кој што живеам во една од најбезбедните да, држави, значи точно, неверојатно. Баш ке точно, ке се обидам за недела две ке направам нешто да видам баш колку сум безбеден. Провери ги си, чека се. Еве бе, ајде, да тргнеме јајки. Не, те молам, тука мора да прекинем. Не, ама не ово, ајде, зашто знам дека и ти рекреираш. Ајде со точак да тргнеме, еве да речеме по најпроблематичните региони што ги викаш ти, да видиме дали влакно од глава ќе ни фали. Ама види, нејако поминеме со точек е помислат прво дека сме германци. Е, како не се шегувам, не. Значи, да, не зборуваме за таква работа, зборуваме за оние проблематични работи, па да влеземе малце во конфронтација вербан, да обезме луѓе ова што го правите, не е во ред, па да видиш ти каква ќе биде реакцијата. Сега ти зборуваме од новинарски аспекти, не знаеш како поминуваат. Јас мислам дека ако копчето биде вклучено, правната држава функционира на територија на цела Македонија. Копчето, копчето, дуи го држиш и вика, не го вклучувам. И сега тоа е проблемот. Како до сега? Како и до сега? Е, ти благодарам, уште еднаш кај мило ми беше, се гледаме во некоја друга прилика, повеќе по само вистина, помалце обдека на кавга со мене, тоа беше Ивица Буцевски, се гледаме наредниот понеделник во исто време. Пријатно.